Финансиски Штипски Исар со најдобри резултати од формирањето. За половина година добивката на најголемото јавно претпријатие во регионот е зголемена за 14 проценти. Јавното претпријатие Исар полугодието го заврши со остварена добивка во висина од околу 3,5 милиони денари или за 14 посто поголема добивка отколку истиот период лани, кога го завршивме со добивка од 3 милиони и 100 денари. Зголемување на наплатата Исар бележи во сите служби. Споредбено со лани, наплатата изгледа вака. Пазарот ги зголемил приходите од 1,7 на 2,1 милион, бањата од 1,9 на 2,3, а наплатната служба од 34,1 милион лани на 37,1 милион годинава. Дали ова значи дека Исар годинава не работел ништо, туку само собирал пари? Напротив, значи, во изминатите шест месеци успеавме рекордни 3037 метри водовод и канализација да инсталираме, да уградиме во нашата општина. Реновиран е комплет машкиот дел на бањата Кежовица. Набавени се две нови метачки за поефикасно метење на нашите улици. Набавени се две нови косачки, 15 тримери за подобрување на зеленилото во нашата општина. Пуштена е во употреба фабрика за преработка на пластика, која веќе функционира и доста рентабилно работи. Поставивме 1300 метри квадратни бехатон и веќе до завршна фаза, до Нова година ќе биде завршена целата оваа активност. А колку граѓаните се задоволни од работата на Исар? Добро, имаме, задоволни сме со тоа. Па вода имаме стално, нон-стоп. Да. Тоа е прво и прво проблем, да. Со водата. Имаме вода, ѓубрето го редовно чистат. Нема што да се поплакаме. Инаку, штипското претпријатие Исар до неодамна беше пример за расипничко и недомаќинско работење. Не толку одамна претпријатието не можеше да си ги плати сметките за струја, а платите доцнеа со недели. Сегашниот пресврт е доказ за тоа дека со одговорно и домаќинско работење нештата можат да бидат ставени на свое место.